Повеќе од 20 туристи од Белград денес го посетија мултимедијалниот центар Киро Глигоров во Штип. Посетата се состои од три дела: проследување на краток филм, проследување на фотографии и посета на спомен собата во која се зачувани неговите лични предмети. Оттаму додаваа дека интересот за посета постојано расте, а моментално се работат два филма и еден документарец за животот на првиот претседател на Република Македонија. Како што се очекуваше при создавањето на спомен собата на првиот претседател на Република Македонија Киро Глигоров, дека интересот од година во година сѐ повеќе ќе расте, се потврдува. Последнава година практично буквално секојдневно имаме интерес и посети од наши граѓани, меѓутоа и од граѓани на соседни држави, посебно од поранешна Југославија, кај кој што споменот на претседателот Глигоров е свеж заради неговата долга политичка и општествена кариера. Посетителите од соседната држава импресионирани и пријатно изненадени од посетата на спомен собата на Глигоров, но и од филмот кој ја отсликува реалноста. Mi svake godine. Денес нашите пријатели од Штип ни предложија да дојдеме и да го видиме музеот на Кирил Глигоров. Многу сум пријатно изненаден, многу е убаво овде и многу ми е мило што сум овде и што дојдов со групата за да го видиме. Филмот ја прикажува реалноста. Solunskog fronta ili Makedonskog fronta. Очекувањата при создавањето на спомен собата на првиот претседател на Република Македонија се исполнети, со што секојдневно бројот на посетители расте. Еве, денеска имавме уште една посета на едно дваесетина, 30 туристи од Република Србија, од Белград поточно, кои покажаа интерес да го, еве, испочитуваат ликот и делото на Глигоров и ја посетија спомен собата. Нормално, спомен собата или посетата на спомен собата на Глигоров се содржи низ три дела. Едниот е филмот. Станува збор за краток 14-минутен филм кој го отсликува целиот животен пат на Киро Глигоров. Изборот фотографии кои го претставуваат неговиот животен пат и секако спомен собата на лични предмети на претседателот Глигоров. Интересот е навистина голем. Јас спомнав во оваа прилика дека минатата година и оваа година само се покажа интерес и од филмаџиите. Практично во моментот се работат два филма и еден документарец за животот на претседателот Глигоров. Додаваат дека посетителите кои доаѓаат се и од соседните држави, односно од граѓаните од поранешна Југославија, кај кои споменот сѐ уште е свеж, затоа што неговата кариера од општествен и политички аспект е долга.